Ова е Лекси. Добро. Колку години има? Лекси, точно не знаеме, меѓутоа некаде помеѓу 3 и 4 години, да. Да. Како се случи вашата средба, како се запознавте? Сосем случајно, значи Лекси беше на улица со три ножиња, поточно не, ние ја ампутиравме отпосле, меѓутоа ногата ѝ беше целосно оштетена со мали бебенца. Да. И се грижите сега за неа, претпоставувам, по тој период? Да, вдомена е, значи јас се грижев до вдомување, понатака ја вдомија други луѓе. Тука се некаде, меѓутоа не избегаа, да, да. Каква е таа како карактер, еве? Прекрасна, значи функционира комплетно, без разлика што, ете, има физички недостаток, прекрасно. Да, се дружи со сите кучиња, значи со мачки исто пријателски е расположена и не живее сама, има други две цимерчиња. Уште две кутриња. Бара ли посебна грижа со оглед на Апсолутно не. Апсолутно не. Како што ги третирате останатите? Да, да. Која е вашата порака на овој ден, еве, кога се протестира за подобар третман на бездомните животни? И до граѓаните и до властите секако, да. Така, до граѓаните, значи, би сакала да им порачам, доколку вдомат, значи, да го чуваат и да го третираат како член од семејството, никако поинаку. А за властите, властите си ја знаат својата работа, само треба да си ја работат. Зимска вечер, не, минус ко минус, премали, значи, уште само што прогледани, поред контејнер ги најдовме, нормално, мислам, пошто цел живот сме со кучиња, кучкари, што би не нарекле, нели? Цел живот вдомуваме од улица, не е прв случај. Значи, они се втор више вдомен случај од улица и немаше, мислам, тоа е посебно. Како се снајдовте во грижата, одгледувањето, негата, затоа што навистина бара? Види, бара, да, меѓутоа доволна е љубовта и после тоа, нели, тоа ти е како дете. Мислам, влага у тебе, едноставно појако од тебе. Многу луѓе не сакаат кучиња, меѓутоа кога ќе го земеш, појако од тебе. Се грижите сами за нив или имате помош? Сами, сами, апсолутно сами. Тоа е тоа. Некаква ваша порака, можеби, за денешниот ден во смисла на поддршка на тезите за похуман третман со бездомните кучиња? Дајте го Вардариште на активистите, затоа што стварно знаат што прават. Мислам, послушајте ги граѓаните, пошто не сме политички определени, значи не не интересира политика, не интересира само хуманиот третман, не интересира тоа што е, нели, само човечноста. Тоа е тоа. Им препорачувате ли на граѓаните да вдомат бездомни животни? Да, апсолутно, затоа што тоа е нешто најдобро што може да им се случи, затоа што дури у личната куќа сум чувала, значи и куче што е, нели, купено и со педигри и све, попаметни се уличните.